Ако пред десетина години за да се купи стрип требаше да се патува до соседните држави, сега љубителите на деветата уметност стрипови може да купуваат и од македонски автори. Стрип културата е во подем. Бројот на изданија расте, како и бројот на стрип албуми и графички новели. Младиот Александар Стефанов е единствениот штипјанец кој професионално се бави со стрип уметност. Пред само неколку дена од печат излезе и неговата прва стрип сликовница, „Девојче на месечината“. Има прогрес во поглед на стрип издаваштвото. Се повеќе и повеќе стрип изданија се издаваат. Ако во текот на 20-тиот век имаше објавено само еден стрип албум и уште еден објавен стрип албум во обид, сега секои три-четири месеци се објавува нов стрип албум на македонски автори. Со тоа стрип авторите во Македонија се мотивирани за ново стрип творештво. За жал, бројот на стрип публика е сѐ уште мал. Македонскиот читател сака да чита, но не и да купува. Така што за голем дел од авторите, единствен начин да ги испечатат своите дела се проектите финансирани од Министерството за култура. Се што се, нели, што е квалитетно секако, што се конкурира, што се поднесува, рака на срце, одобруваат. Е сега, колку тие финансиски средства се доволни, тоа е веќе друга приказна, нели? Меѓутоа, сепак е нешто, сепак е некоја помош и некоја одскочна даска за ние да можеме да твориме, да објавуваме и на крајот на криштата и да некако и да опстанеме како издавач. Во моментот во државата активно работат околу 50-тина стрип уметници, а во продажба е излезен и првиот македонски хорор стрип.